За првпат двајца ученици од Средното медицинско училиште Јане Сандански од Штип ќе ја претставуваат државата на Олимпијада по биологија, која ќе се одржи наредниот месец во Унгарија. Учениците веќе се подготвуваат во Природно-математичкиот факултет во Скопје. Радоста и задоволството е уште поголемо затоа што Македонија за прв пат учествува на Олимпијада за средни училишта. Информациите што ги имаме се дека оваа година ќе биде рекордно присуство на држави. Последната информација беше дека ќе бидат 83 држави. Значи, 350 ученика најверојатно ќе има, бидејќи процедурата е таа од секоја држава по четири. И од таа страна сме навистина презадоволни со успехот што го постигнаа, бидејќи Македонија фактички ја претставуваат најдобрите. И тоа е и една можност и ние самите да се видиме каде сме во светот. И оваа година одев на припреми за Олимпијадата по биологија и на тестот кој што го правевме во понеделникот, јас сум еден од кандидатите кој што ќе ја претставува нашата држава во Сегедин, во Унгарија, а исто така во август ќе имаме и селекционен натпревар за наредната Олимпијада и се надевам дека добро ќе поминам и на двата натпревари. Ќе имаме и теоретски тести и практичен тест и поради тоа одиме во Природно-математичкиот факултет во Скопје. Таму имаме часови заедно со професорите и вежби и се надеваме дека ќе земеме медали.